Дождот е виновен за се, за твоите очи две. Штом ќе ги видам за час, во нив потонувам јас. Сакам да ти мирисам на есен, да ти мирисам на сиви облаци полни дождови, да ти мирисам на ветрови, сакам во душата да ти се вдомам. Вака синоќа беше на мостот на амбасадорите во Штип, кој за неколку часа поети од Штип и Кочани го претворија во мост на поезијата. Оваа манифестација поетска ни е по втор пат на мостот на амбасадорите како мајски поздрав од мостот. Денес во градот под Истарот повторно е запален факелот на поезијата која лирски не разбранува. Дел од поетското читање во Штип беа и поети од Кочани. Минатата година на овој истиот мост, мостот на амбасадори, се одржа една прекрасна манифестација. Решивме и сега да сме тука, да сме дел од неа, за да продолжиме и понатаму да твориме, да соработуваме, да се дружиме. Посебен шарм на манифестацијата и дадоа младите поети кои тајните на убавиот збор доправа ги учат. Овде сум за прв пат и имам напишано творба. Творбата се вика „Децата се исти кога се различни“. Сите заедно беа сплотени околу благородната мисија на поезијата. Поезијата не облагородува и ни дава сила да продолжиме напред. Значи, секако љубовта е таа движечка сила што не крепи и што ни дава секогаш да бидеме силни, да издржиме во ова бурно време. А како што личи, синоќа од Штип поетите ја испратија својата поетска порака. Соработка со сите, разбирање и се разбира она љубов што на сите ни недостасува во последно време. Манифестацијата „Поетски поздрав од мостот на амбасадорите“ започна минатата година, а намерата е таа да се проширува и да биде вовед во создавање на Асоцијацијата на поети од Македонија.